Источниот регион произведува двојно помалку тутун во однос на претходните години. За последните 5 години производството на тутун се намалувало за 10% годишно, што представува намалување од 50%. Имено во 2010 година регионот произвел 923 тони тутун, додека лани одвои 457 тони. Само во Штипско-Карбинскиот регион производството за две години е намалено за една третина. Незадоволство на слаба цена. Прошлите години луѓето од рувалниот подрачје горе турски население побегнаа азиланти и го напуштија производството на тутун. Годинава во овој регион би требало да се откупат околу 100 тони тутун. На еден месец пред стартот на откупот и производителите и проценителите се едногласни во проценките за квалитетот на тутунот. Оваа година очекуваме добар квалитет. Сушата сигурно први своето и рачунаме нешто подобро од ланскиот тутун да биде. Но добриот тутун секогаш не гарантира добра година за производителите. За нив сепак најважно е плаќањето. Некоја година го плаќат, а некоја година и да има квалитет не го плаќат. Сега оваа година има квалитет, па да видиме колку го платат. Па мислам дека околу 200 денара треба да биде со субвенции плюс 1 евро од кило и ќе ги покрие трошоците, така е добро. Предвремениот откуп на тутун во некои региони започна вчера, додека во источниот регион стартот на откупот е најавен за 15 декември.